Еј, здраво, како сте, фанови на Мистер Бренд кујната? Еве не со нов рецепт и морам одма да ви се пофалам, ова е моето ремек дело. Конечно успеав да направам шо? Шампита! Кога бев војник во Београд, нон-стоп ја јадев. Таму се по 20 сантима големи, ама и ова е доволно што го направив, стварно сум презадоволен. Многу захтевен, многу тежок, навидум едноставен, но многу, многу ме измачи, меѓутоа успеав да ја направам и многу сум, многу среќен. Е, сега, како оди припремата? Се прави пандиспан. Пандиспанот е 5 пута 6, значи шест јајца, шест лажици големи шеќер, шест лажици големи млеко, шест лажици големи зејтин, шест лажици големи брашно и сето тоа се замешува, се додава прашок за пециво и можете малку и ванилин шеќер. Се пече на меко, 10 до 15 минути пандиспан да се направи. После тоа се вадат шест белки, се матат со шест лажици шеќер. Убаво тоа да стегне. Од кога ќе се измати, се прави посебно сируп, 10 лажици вода, 11 лажици шеќер, да дојде до ситуација на згуснување како мед, фактички почеток на карамелизирање, врело. И додека тоа го правите, не смеете да оманете, значи истурате од врелиот шербет у шамот што сте го правеле и на најбрзо го уклучувате миксерот и тој врти, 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 за да може да ја стегне и дава сјај многу добар и да ја стегне, еве, масата како што е оваа, гледате како е, како желе е стегнато, тоа е фактички шампитата. Значи, десерт што изумира и многу ми е криво, го нема веќе по слаткарите, кога одам у слаткарница, прво барам шампита, викаат: „Нема, не правиме, нема, не правиме.“ Сега тек дознавам зошто, значи, слаткарството е многу поголема мајсторија од кулинарството, дефинитивно. Ништо, останува сега, еве, да пресечам јас едно парче и да дегустираме од